Започна изградбата на кружната раскрсница на влезот во градот Берово, со цел да се зголеми безбедноста на сообраќајот на местото каде улицата Маршал Тито се вкрстува со регионалниот патен правец Струмица-Берово. Општината реализираше проект со кој се предвидува асфалтирање на коловозна конструкција на ленти со широчина од 3,5 метри, со вкупна површина од 2332 метри квадратни асфалтен бетон. Бехатонските елементи на раскрсницата ќе се постават на површина од 1140 метри квадратни, додека средното острово ќе биде со диаметар од 20 метри, површина на која е планиран зелен простор. Целиот простор ќе биде осветлен во согласност со нормативите за осветлување на раскрсници, а ќе се постави и соодветна вертикална и хоризонтална сообраќајна сигнализација. Вкупната инвестиција за проектот е 8 милиони 530 илјади денари, кои се обезбедени од страна на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој и дел од буџетот на општина Берово. Проект за изградба на кружен тек во Берово, кој што се поврзува со регионален пат, во вредност од околу 8 милиони денари. И ова се средства кои што Владата на Република Македонија преку буџетот ги реализира и ги инвестира во општина Берово за изградба и подобрување на животниот стандард не само на земјоделците, туку и сеопшто на граѓаните во општина Берово. Преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, општина Берово аплицираше со уште два проекти, а тоа е изградба на улица во село Смојмирово и локален пат Берово-Абланица.